Почитувани, дозволете ми да одговорам и на прашање по реакцијата од Елем, односно сега СМ, по нивната реакција за туркањето во стечај на Елем Турс и дека сите вработени од Елем Турс се, како велат, се со решен работен статус. Почитувани, фатени во зафати по теркот на мрачната приватизација, Елем или сега СМ не одговараат дали на вработените 200 лица им е прекинато вработувањето на неопределено време и дали сега им се дадени договори за времено вработување по теркот земи или остави. Второ, не одговорија за долгот на Елем Турс кон стотина доверители. И можеби најинтересно, од Елем или сега СМ не одговорија дали од стечајот на Елем Турс не се создадоа две нови фирми со иста дејност, едната водена од кадар на ДУИ, а втората е доделена на СДС со директор, личниот другар и шофер на Васко Ковачевски, до вчера генерален директор на Елем. Почитувани, без овие конкретни одговори, ДУИ и СДС потврдуваат дека Елем Турс е уште една жртва на мрачната приватизација и обид туристичките капацитети на Попова Шапка, Маврово, во Дојран, Струга и во Охрид да завршат во партиски раце, потврдуваат раскршмување на државниот имот од последната државна компанија на штета на државата. Ви благодарам.